Здраво, драги гледачи, добредојавте во емисијата Супер звезда. Овој пат ќе ве одведеме во авантура каква што немало никогаш досега. Во знак на добро расположение, веднаш ќе ви мафнеме и ќе ви испратиме милион бакнежи и ќе направиме една најава. Денеска се наоѓаме каде? Денеска ќе бидеме гости во што? Во базата на ЕБР. Денеска ќе ги посетиме специјалните единици на нашата полиција. Ќе отидеме тамо каде што камера нема отидено никогаш досега и ќе бидеме гости во базата на единицата за брзо распоредување. Ајде сега да видам кој сака да биде овде специјалец да видам. Имаме многу расположение за специјалци. Денеска ќе видиме значи што работат овие батковци овдека, како е да се биде специјалец и кои се нивните обврски. Дали дечиња сте спремни да одиме тамо? Да! 3-4 трчаме. Ајде по мене! Дечки, како сте? Супер! Сите ли сте расположени? Да! Да им мафнеме нашите гледачи, веќе се наоѓаме во кругот на единицата за брзо распоредување. Драги гледачи, добредојавте во оваа спектакуларна и невидена емисија. Денеска, како што најавив, одиме онаму каде што камерите досега никогаш не биле. Супер звездичките и нивните родители, па и баби и дедовци и комшии ќе имаат шанса да видат една емисија како што вистински никогаш не била снимена претходно. Со нас е командантот на една од четите, господин Николче. Здраво, живо и добредојавте во Супер звезда. Добро дошли во единица за брзо распоредување. Фала ви многу. Како сте, господин Николче? Добро е, со вакви дечиња стално сме добри. Така, ова е прв пат да имате групна посета од деца. Снимали претходно посета, ама во вакав број и Супер звезда не биле до сега кај нас. Ние се договоривме со вас дека вашиот идентитет ќе биде сокриен и со оглед на тоа камерите ќе имаат шанса вас да ве сликаат од грб. А вашите колеги ќе носат? Ќе бидат маскирани, нивниот идентитет ќе биде заштитен, али на децата ќе му покажеме се што работиме и како работиме во нашата единица. Значи, ако нема да може да ве видиме директно, значи денеска ќе бидеме и ќе се дружиме со сите вас овдека во единицата за брзо распоредување. Кажете ми сега, кој е планот на дневните активности? Што све ќе имаме шанса да видиме денеска овде? Значи, планот е најпрво ќе ги запознаеме со нашиот министер за внатрешни работи кој ни е специјален гостин. Се запознаваме значи со нашата министерка, потоа одиме да ги видиме нашите значи задачи кои ги работиме секојдневно тука на полигонот. Ви благодарам. Дечки, расположени ли сте? Да! Ајде сега да видам 3 4 1 големо. Одиме, дечки. Како што претходно најавивме, денеска Супер звездите се гости во единицата за брзо распоредување. Специјален гостин денеска е министерката за внатрешни работи, госпогица Гордана Јанкуловска. Добредојавте во Супер звезда. Како сте, господи Гордана? Одлично, многу пријатно во вакво друштво. Баш ми е драго. Сакате ли вие дечиња? Многу сакам дечиња и сакам да се дружам со нив, да разговараме се и што ги интересира, да прашаат, јас ќе пробам да им одговорам. Ето така. Дечки, како ви се допаѓа министерката? Супер! Убава, страшна, згодна, каква е? Убава и згодна министерка. Ете така, голем аплауз за нашата министерка. Сега ќе направиме еден официјален разговор со нејз. Имате ли вие дечки прашања да видам? Кој има прашања? Ајде нека крене рака брзо. Леле, многу прашања. Ќе имаме ли шанса да ни одговорите? Ајде еден по еден. Ќе почнеме од каде? Од Теди. Теди, кој е твоето прашање, Злато? Здраве, јас сум Теодор, сакам да прашам да Горде дали е тешко да биде министер. Така, ајде да Горде да ни каже, тешко ли да се биде министер? Па министер да се биде не е тешко, но е многу одговорна работа. Меѓутоа, ако ја сакате работата и ако сте добро мотивирани, секоја работа не е тешка и може да се работи. Фала ви многу. Одиме с едно прашање кој ќе постави еве Доријан, ми е многу близко. Повели, Злато, кој е твоето прашање? Па, кои се врските на еден министер? Ете така. Кои се вашите обврски? Министерот има многу обврски. Ако почнам да ги кажам, сите ќе помине терминот за емисијата. Меѓутоа, кратко кажано, министерот се грижи за функционирање на министерството. Значи, јас се грижам за работите да бидат координирани со сите единици на министерството, се грижам за односот на припадници на МВР кон граѓаните, кон децата, кон сите оние кои имаат потреба да контактираат со нас. Практично на ниво на министер и на раководниот тим се осмислува работата на една институција. Ви благодарам. Следното прашање кој ќе го постави да видам, ајде 3-4 е оваа женска овдека. Злато, кој е твоето прашање, повели? Здраво, јас сум Елеонора Кулевски, сакам да прашам да Горде дали таа е министерка на оваа специјална единица. Така, значи, вие како министер за внатрешни работи, дали имате директно ингеренции врз единиците за брзо распоредување? Па практично министерот има ингеренции над сите организациони единици на министерството, меѓу другото и специјалните единици. И ако тие си имаат
своја посебна организација, си имаат команданци, имаат началници, меѓутоа во крајна линија министерот има обврска и одговорност за сите делови на министерството. Така, фала ви. Следно прашање кој ќе постави да видам, ајде брзо кревете раце. Сега оваа убава женска овде. Злато, повели твоето прашање кој е? Здраво, јас сум Силви, сакам да прашам дали имате слободно време и што правите? Така, дали министерката има слободно време и што прави во своето слободно време? Слободно време, па имам, ама многу малку. Значи правам се што прават и другите луѓе на мои години. Се дружам со пријателите, излегувам. Се што ме интересира, читам книги, гледам филмови, контактирам со луѓе. Има ли министерката за внатрешни работи време за одмор? За одмор се помал. Се помал. Но важно е човек да е задоволен од она што го работи и тогаш кога сте задоволен од она што го работите и малку време за одмор ви е доволно. Вашата работа е во суштина 24 часа, така ли? Апсолутно, 24 часа на ден, 7 дена во неделата, 365 дена во годината. Така, дали се случува да ве разбудат, например, во 12 часот највечер или во 02 наутро? Во 12 немаше да ме разбудат зашто не спијам, меѓутоа во 02 се случува да ме разбудат. Случува така, вие сте значи тука нон-стоп за да ги решавате проблемите во државата. Апсолутно, јас се надевам дека се помалку ќе има потреба да ме разбудат во 2 часот, меѓутоа кога има потреба, јас сум секогаш тука. Фала ви многу. Има ли уште прашања? Ајде да видам, останаа ли уште прашања? Да, еве имаме прашања. Еве Кира, Кира има прашање. Злато, кој е твоето прашање? Јас сум Кира, сакам да прашам дали во единицата има хеликоптер. Дали во оваа единица има хеликоптер? Значи, министерството има неколку хеликоптери и зависно од потребите, секоја единица поднесува барање и ги користи тие хеликоптери. Супер. Ајде сега да видам следно прашање. Имаше некој овдека? Тијанче, Злато, повели кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Тијани, сакам да прашам како се станува специјалец. Ајде сега да видиме тоа. Па да се стане специјалец е една од потешките работи за полицајците, затоа што за да се биде специјалец пред се треба да се биде добар полицаец, но исто така треба да се биде многу дисциплиниран пред се. Значи, се што се прави, да се прави во еден строго определен распоред, да се станува на време, да се легнува на време, да се јаде на време, многу да се вежба, значи постојано да се усовршуваш и практично само најдобрите полицајци може да станат специјалци. Значи тоа се тие во суштина кои што од мали ќе учат добро и ќе имаат све петки. Апсолутно, тоа е еден од основните услови. Јас реков, најдобрите, најспремните стануваат припадници на специјалните единици. Значи кажавме денес дека ќе имаме, драги гледачи, една емисија каква што немало никогаш до сега. За прв пат камерите денеска ќе имаат шанса со дозола на нашата министерка да бидат гости овдека во единицата за брзо распоредување и да видите значи што е тоа специјалец и какви се нивните обврски. Ајде да видиме има ли уште некое прашање еве за крај на пример. Оваа згодна женска, еве последното прашање кое е, Злато, повели? Здраво, јас сум Марија, сакам да прашам Горда дали кога се организираат специјалните единици. Еве така, значи кога тие имаат работа, кога се ангажираат значи специјалните единици? Па специјалните единици за разлика од другите единици на МВР се ангажираат во најсложените ситуации. Значи некогаш кога има потреба дополнително да се обезбеди сигурноста, редот, мирот, значи на големи фудбалски надпревари, например, каде што има многу луѓе. Понатаму во сложени ситуации кога бркаме некој криминалец, тогаш се разбира ги ангажираме специјалните единици. Во многу други ситуации, например, кога има елементарни непогоди, кога има несреќи, специјалните единици се тука да помагаат и да видат што може да се направи за да се реши проблемот. Фала ви многу, со ова заврши нашиот официјален разговор. Сега да видам кој има потреба од љубов, може да дојде овде каде ја гуште министерката. Фала ви многу што бевте денеска наш гостин. Јас ве поздравувам, а сега, драги гледачи, еве одиме понатаму со нашата емисија. Знаеме дека специјалците одат во акција само со полна опрема. Одиме по нашата опрема, а веднаш потоа излегуваме на терен. По мене.
Еве сега гледачите ќе имаат шанса вака ексклузивно да видат значи ние како изгледаме. Кој беше тој што сакаше да биде специјалец? Сите станавме специјалци, да им пратиме многу бакнежи на оние кои што ја гледаат и да им ветиме емисија каква што немало до сега. Одиме во комбето 3-4 излегуваме на терен. Еве, драги гледачи, дојдовме сега на некое многу специјално место. Господин Николче, каде дојдовме сега? Сега моментално се наоѓаме на теренот, каде што тука ги успособуваме и вежбаме, значи за воспоставување на нарушен јавен ред и мир, кога е нарушен јавниот ред и мир, кога имаме такмици на превари фудбалски и доаѓаат нашите екипи. Дали дечки сте спремни да видите денеска каква презентација ќе се случи овдека? Значи тоа е тоа што денес не интересираше, драги гледачи, впрочем затоа и ние денеска дојдовме овдека. Како да ги повикаме вашите единици да дојдат? Секој од нашите единици има свој код, значи свој број, ги бараме и тие доаѓаат да ни помогнат тука. Веќе имавме, убежбавме еден код со Марин. Марин, каде беше? Марин, дали си ти спремен да го повикаме Делта 2 тимот? Јави се Делта 2. Наприем. Пуштате ги на акција. Ево.
Дечки, добри ли сте? Да! Како ви се допадна ова све? Супер! Ви се допаднаа нашите батковци специјалци? Да! Огромен аплауз за сите нив, за овие батковци, неустрашни батковци кои се денеска тука заедно со нас во емисијата Супер звезда. Еден од нив, еден од припадниците на единицата за брзо распоредување е мој соговорник. Здраво, живо и добре дојдовте во Супер звезда. Здраво, добре, не. Сега имаме некои прашања за вас. Ки ги прашаме ли овие батковци некои работи да не одговорат, а? Кој има прашања? Ајде да видам 3-4. Кој има прашање спремно? Андреја, кое беше твоето прашање, Злато, повели? Здраво, јас сум Андреј и сакам да прашам кои се вашите задачи. Што си убава, бе, Андреја, леле. Кои се вашите задачи? Вака, нашите задачи се обезбедување на спортски надпревари, а обезбедување на масовни собири, обезбедување физичко на витални објекти од државата. Значи, секаде кај што постои опасност дека ќе биде нарушен јавниот ред и мир и секаде кај што е нарушен јавниот ред и мир, ние сме таму. Тешка ли е вашата работа? Тешко. Но ја работите со многу љубов. Да, и професионално. Значи, припадник на ЕБР не може да биде секој. Точно не може да биде. Ајде сега да имаме второ прашање кој ќе постави. Ајде, оваа женска овдека, повели Злато. Здраво, јас сум Емилија и сакам да прашам каква опрема користите. Така, каква опрема користите вие припадниците значи на ЕБР? Па, ние користиме доста заштитна опрема при извршувањето на нашите задачи. Може да почнеме вака од главата. Прво користиме заштитен шлем, значи со визир. Значи, ова е заштитен шлем. Да пробаме да видам баш мене како ќе ми стои. Може ли да го пробам да видам баш дали ќе бидам вака симпатичен, убав и дотеран вака со еден ваков шлем да видиме на пример ја како специјалец како би изгледал да видиме 3-4. Дечки, згоден сум. Супер. Ево го сега Александар да ја гледачи. Александар, кој е твоето прашање, Злато? Дали вашите кучиња се посебно истренирани? Така, дали вашите кучиња се посебно истренирани? Да. Нашите кучиња им подлежат на посебна обука за сноење во такви ситуации кај што е нарушен нивниот ред и мир. Ви благодарам многу. После шлемот? После шлемот иде заштитниот телек или антитраума. Тој се става на телото и штити од тврди предмети. Значи го покажеме како изгледа. Значи изгледа каков е, значи он не е многу тежок, но е многу цврст. Цврст и штити. Значи штити доколку некој сака да удри некого. Не заштитува. Он заштитува одлично, супер. Одиме понатаму да видиме, значи друг дел од опремата кој е? Палка или тонфа. Со неа ги доведуваме до послушност тие што не слушаат. Значи кој не слуша добива ваква палка. Ајде да има некој што е непослушен тука. Ајде да има непослушен, немаме такви, ние малку слушални. Значи ова е таа гумена палка која што вие употребувате. Одлично. Понатака да видиме. Наредно е заштитна маска. Ова е ја користиме тоа што употребуваме хемиски средства. Значи ова е маска за при употреба на хемиски средства. Оваа маска вас ве штити. Маската за да се заштитиме ние од хемиските средства. Какви хемиски средства на пример се користат? Па се користат хемиски средства, солзавез, димни бомби. Имаме ли нешто такво тука да покажеме да видите како тоа изгледа? Се патрони. Ова се патрони, значи тука ги имаме веќе. Куваат со оваа пушка. Ајде да видиме пушката прво како изгледа. Значи еве да видиме една пушка од која што се испукува, значи солзавец. Сте виделе ли ваква пушка, дечки? Тука се затвара и затвора. Многу филмски изгледа оваа пушка, вакви само на филмови сме гледале до сега. Значи вие имате вакви пушки кај вас и тие се во константна употреба. Да. Значи какви патрони се ставаат внатре да покажеме, значи ова е пушката. Ова е CS патрон. Општо се знае дека љути на очите на пече. Ова е солза. Така, солзаве. Кој сака да се расплаче, едно вакво и ќе плачеме 3 дена, така е? Ама ние сме супер звезди и не плачеме, затоа сега нема да употребиме тако. А има нешто вакво со еден друг патрон. Тоа е гумен патрон, значи гумен состојан од 3 дела внатре. Има таков и едноделен, значи исто се испукува од оваа пушка. Значи он е гумен и каква задача има овој патрон? Има задача да ја разбие масата, а не некој не убие. А не да убие, а само да ја разбие масата. Значи ова се тие гумени куршуми, популарно кажа. Така. И гледам сега овдека една друга работа ме интересира. Зошто на пример вие користите мегафон? Мегафон користиме затоа што обично при нарушен јавен ред и мир е многу гласно, сите викаат, сите урлаат и ова за да може да ги издаваме командите гласно и јасно. Значи да предвидиме масата ако треба. Така, значи во гужва кај што не може да се слушне, кај што е голема галама или има некој концерт или некој фестивал или некој фудбалски надпред, значи вие со ова одите да ја надвикате она маса од народ. И да ја предупредиме да не слушне, нормално. Значи они да ве слушнат, да бидат предупредени дека треба да бидат какви? Умни. Умни и мирни. Вие дечки умни сте? Да. Мирни сте? Голем аплауз за нашите батковци од единицата за брзо распоредување. Сакале некој да го проба мегафонот да отпееме сега една песна, а веднаш потоа, драги гледачи, одиме со кратка пауза и се враќаме повторно овдека во единицата за брзо распоредување.
Дечки, како поминавте до сега? Супер! Ви се допаѓа ли овдека? Да! Значи, ова е играчка или не е играчка? Не! Видовме дека единицата за брзо распоредување, драги гледачи, вистински не е играчка. Многу ни е драго што денес имаме шанса за прв пат да бидеме гости овдека и да покажеме ексклузивен материјал како што никогаш досега не е виден на телевизија. Во разговор со командирот сега ќе дознаеме нешто повеќе каде се наоѓаме сега. Во моментот се наоѓаме на пешадиски препреки каде што специјалците тука ги увежбуваат совладување на различни вид препреки. Значи сега ќе гледаме совладување на препреки. Да, Зошто е тоа битно? тоа е битно да ја видиме нивната спремност. Значи видиме колку се подготвени и колку се подготвени да се справат со сите можни препреки. Да, точно е тоа, сега ќе го покажеме и на лице место. Добро. Ајде да почнеме да видиме значи како ќе ги совладаме сега препреките.
Тоа беше се за денес, драги гледачи. Ова емисија ќе продолжи, значи, наредната сабота во 10 часот на Канал 5 телевизија. Повторно ќе се вратиме овдека во единицата за брзо распоредување. Толку има многу интересни работи кои не успеавме во оваа емисија да ви ги презентираме, така да останете со нас повторно една недела од сега, значи следната сабота во 10 часот на Канал 5 телевизија, кога ќе гледате второто продолжение од посетата на Суперзвезда во единицата за брзо распоредување. Да им кажеме чао. Чао! Чао, драги. Чао сега.